Дотраени и од минатиот век. Вака може да се опише состојбата со противпожарните возила на Струмичката територијална противпожарна единица. 33 години е просечната старост на возилата кои се во сопственост на противпожарната служба, која ги покрива и општините Босилово, Василево и Ново Село. Ова се најновите податоци на истражувањето спроведено од Центарот за граѓански комуникации. Со ваква старост на противпожарните возила, Струмица е во самиот врв на градовите кои имаат повеќе од три децении просечна старост на возилата. Пред неа се само Кратово и Делчево, чија просечна старост на противпожарните возила е 35 години. Струмица и Валандово ги имаат и најстарите возила во државата. ТАМ 5500 и ФАП 13, и двете произведени во 1966 година, односно пред точно 54 години. Просечната старост на противпожарните возила на ниво на држава е 28 години. Најнови возила имаат Велес и Демирхисар. Просечната старост на нивните противпожарни возила е околу 20 години. Во државата има и две возила кои се купени лани, а се произведени во 2019 година. Тоа се во градовите Прилеп и Демирхисар.